што се нарекува денеска тие денови патриот, се нарекува маж Мицковски. Кукавица! Јас лично 63 дена душа ќе ви излезе низ газо, додека не го викнете Јаков од Струмица. Вие душа нема да ви излезе. Јасно ли ви е? Пошто се правиш маж и се правиш дека си бил војска, и ова за мене не важи. Ти си големо лајно. Пичко гнасна! Јас! Јас сум бил војска! Од 1000 души, од 1000 души, Касара Илиден, командант Рахиќ Кенан. Види ги најдобрите, бе. Педерче гнасно. Јас сум патриот, а не ти, бе. Значи, јас сум бил на Господ Исус Христос на гробот. Јас не те лажем, бе. Патриоте, ми се правиш маж. Јас ќе ти излезем со голи раце и ела во општина Василево. Без обезбедување. И ела па да видиш со каков маж си имаш работа. Пичко гнасна! И не ви се плашам! Не ви се плашам! Дека си бил војска. Не, ти си за мене една обична пичка. Луд од државата! И ова ќе го снимам. А овие 2000 денари, овие 2000 денари ќе ги оставам да дојдете да си ги земате и ела во Василево сам, па да видиме кој е маж. Маж со маж да си имаме јас и ти работа. Оти ми се правиш маж. Снимај ме, браво! Браво, бе, срце мое! Ела да те бацам! Ела да те бацам! Надвор да излезете! Пички едни! До девето поколение еден да не останат! Он нека јаде само лајна. Друго ништо не му преостанува. Оти само знае тоа да прави.